Не е до мене. Понекогаш имам осет во градите како некој да ми го фатил срцето во стиска и весь ден го држи така. Не знам дали некогаш ќе се смилува да го пушти. Не е до мене. Сум држал птица во дланка и ова личи исто. Слободата не е отсуство на пречки за добивање на работите што ги сакаме, туку чувство на леснотија и широчина внатре во себе. Некои тоа го викаат среќа. Срцето ни е здраво само кога не го чувствуваме. Телото ни е здраво само кога не го чувствуваме. Рацете, нозете, главата и трупот. Болките се свест за телесното постоење. Има денови кога се живее и денови кога се раскажува доживеаното. Што да се прави? Колку поголемо животното, има и поголемо срце. Слоновите се моногамни, китовите исто така. Големите животни се кадри за поголема љубов, исто и некои птици. Камо да бевме кит и китка и ќе си пливавме еден до друг во длабините, ќе спиевме во некоја широка подводна пештера и ќе немаше потреба да се покриваме и не ќе ни настинуваа слабините. Кај се видело кит со слабини. Што да се прави? Надвор врне, млада е ноќта, стуткани во ќебиња и со порив за смисла од која не се откажуваме, на нешто мора да мислиме пред да заспиеме. За оние што ќе се разбудат, утре е нов ден. Убав и голем. Дождовник. Дали дождот врне или паѓа, капе, роси, лие или истура, тоа се нијанси, важно дожди. Има едно мало животинче налик на гуштер, го викаат дождовник или саламандер. Има црно тело и жолти дамки и сето е тромаво и забавено, едва и оди. Во ноќ како оваа, кога водата се слива по сите скалила и прави водопади на секој чекор, кога луѓето газат во барите по тротоарите и си ги мократ стапалата без можност чорапите да им останат суви, ми доаѓа сликата дека имам видено мачка како носи вакво суштество во уста. Од секогаш сум мислел дека сака да го уништи, да го убие. Не ми текнало дека можеби сака да го спаси. Според боите, дождовникот е отровен. Само луда мачка би посакала да го јаде. Од тогаш помина многу време и паднаа многу дождови, а јас не знам што се случи ни со мачката, ни со дождовникот. Се изгубија некаде во капките, во влагата, во ноќта. И не знам дали вреди човек да се сеќава на вакви работи, а не е ни битно. Важно, дожди. Како човек, се составувам како човек. Се разглобувам како играчка, освен кога се распаѓам. Тогаш знам дека сум се печела долго и нативко. Се трошам како човек. Се давам како капка, освен кога се давам целата. Тогаш знам дека сум капнела на своја рака. Се затворам како човек, се отварам како поклон, освен кога се пакувам за сонување. Тогаш си се поклонувам и си легнувам. Мазохизам. Секој добар човек што го имам запознаено ме потсетува на патење. Сите кријат слична приказна за себе која се трудам да ја прочитам во нивните очи. Велат очите се огледало на душата, но на чија душа? На тој што гледа или на тој што се огледува во нив? Секој добар човек што сум го запознала ме потсетува на патење. Сите ја кријат болката во мене, која се трудам да не ја погледнам во очи. Пророштво. Добра сум, докторе, вели таа. Апаратов покажува висок крвен притисок, вели тој.
проклети медицински полиграфи. Ке направиме уште испитувања. Болницата е куглана од кристални топки, скриени во машини и читани со апарати. Само за да не видиш дека лекарот е современ гатач во убава зграда. Ке живеете уште неколку месеци, вели лекарот. Конечно, ке живеам. Животот има чудна навика да доаѓа кога си заминува. Прашање на време е, вели лекарот. Посипувам шеќер во песокот од часовникот. А го довел ли некој времето во прашање? Мртов си за мене, му вели девојката на дољубениот. Кутриот, немаат сите среќа како мене да живеат уште неколку месеци. Начин на постојање. Премногу упадови и вознесувања не се архивирани во книгите што се спалуваат во вообичаените војни. Запишал ли некој дека трошките фрлени од позорецот паѓаат побрзо од снегулките, дека водопадите се само жртви на своето име? За падот на царствата и епохите се пишува, не за старецот што ја гледа играчката откопана од булдожерите. Семафорот не може да го спречи времето и нашата несигурност е само начин на постојање на тајните. Стравот постои во далечините, кога саѓите се оделуваат од искрите одејки кон небото, но никој досега не напишал трактат за чадот од свеќата во ног што се претопува, ниту за капките восок што ни се стврднуваат врз чевлите. Сите за пламенот зборуваат, што ги осветлува нашите лица. Стрелки од часовникот. Наследи го детството од албумот. Пренеси ја тишината што се шири и стеснува како јато птици во лет. В дланки зачуваја неправилната топка снег и капките што се спуштаат по линијата на животот. Кажи ја молитвата со склопени усни. Зборовите се семе што паѓа в саксија. Молкот во утробата се учи. Обиди се да се родиш како голема стрелка по полноќ и секундите веднаш ќе те престигнат. Од секоја лузна на моето тело. Просјак сум кој нема храброст од себе да побара милостина. Врз моите дланки се сечаат линиите и раните од сите неостварени милувања, неизмерени температури на челото, диви ископување на љубовта. Од секоја лузна на моето тело по една вистина излегува. Растам и се снижувам заедно со денот. Бестрашно трчам кон длабочините на првичноста и се околу мене е во движење. Каменот секогаш во дом се претвора, карпата по зрно песок. Кога престанувам да дишам, срцето се посилно се слуша. Ако денес се разбуди и твоите најблиски се здрави, те молам кажи ми, зашто се жалиш? Некако ми се чини заборавивме како да бидеме благодарни. Мисливе робуваат на параноични сценарии како блиски кога за последен пат се збогуваат. Умот ми е облеан во темни мрачни облаци. Уживам самотија со очите затворени. Миде да ги искорнам, доволно видов. Гледам луѓе исплашени од смрт кои немаат живот. А мене ми е таква кармата, награди да ги носам сите светски страдања. Понекогаш се молам и за луѓе кои не ги ниту познавам. Господе, помагај, од болкава ќе полудам. Јас сум слободен патник, немам дестинација и не знам што ме чека на следната станица. Уживам погледот од прозорецот и веќе одамна се откажав од замокот, раскошот и дворецот. Јас сум слободен патник со карти во непознати правци. Бог создава врати на сите талкачи благодарни. Јас сум слободен патник со дупнати чевли, каменчиња ме боцкаа, па морав да научам да летам, повеќе не одам пешки. Мандали. Еднаш видов мандала од зрнца песок. Монах среде конак ја редел дење и ноќе, а сепак ќе ја пушти ветрот
да ја носи. Друг пат мандала видов насликана на платно. Сликар Бој Редел се дури не му е обелело и последното влакно. А сепак еднаш ќе ја пушти да одлета на друг дзид. Денес видов джиновска мандала од оловни зрна, неиспукани куршуми што некој со денови во реденици ги редел додека слушал вести за нови војни. Ај да му ја дадеме сета муниција, па нека реди и тој дур не оседи. Нека ги реди нашите нереди и неискрени примирија. Нека ги реди нашите закани, уцени, глупости. И нека ги пушти ветрот да ги носи. Доаѓам. Ги напуштив морињата и дивите џунгли. Почнав да садам пченица. За кога ќе се роди некој да замесам леб. За кога ќе умре некој да фрлам 2-3 зрна во земјата. Затоа што се што сме нема да бидеме веќе. Од нас ќе остане само трага во космичката влага. О, колку е тажно што нашето човештво повикуваше богови за ветер и за дожд. Но зарем за друго знаевме? Првиот пишан збор е економска загадка. Никаква романса, никаква поезија. Ги напуштив собствените партнери и децата што ги изедоа пантери. Напишав на земјата дека еве сум, со жетвата доаѓам и ќе ме снема со првата наезда на скакулци. Пладнињата се капат во вода. Сонцето како сидро ја влече ноќта. Што поскоро да ја прелие чашата, се нишаме на бродот наречен живот. Се тркаме, нуркаме во длабокото. Кој ли ќе успее да го задржи здивот? На вакви жегави пладниња мислам секогаш кога во рака ми се цеди лубеница, како парче детство во кое веќе немам оддишка. Останале само споменарите, кутиите со дрангули и по некоја детска книшка. Го замислувам пладнето. Осамен налик Песоа, господин што отмено се топи под португалското сонце. И во шапката му остануваат само неколку зборови, залепени како семки лубеница за летото. Саудаде. Звучи како се она што не го видовме, а копнееме по него додека заминуваме. Здив. Како да се збере во еден здив сиот екот вековен? Сите битки безсмислени, сите булки крв натопени, сите солзи лица солени, излеани, неопеани, невидени и незнајни. Како да се зберат во еден здив сите срамни грабежи, чезнења и копнежи, сите стрвни крлежи, кожа да ти се наежи, сите сачми и татнежи, сите поројни дождови, сиот срам човеков што натежнал на веков, дури реков, не дореков, сам себе си се зареков, те проколнав, очи исколвав да протече солза. Не бере таа ќе ги изрече сите стравој, крвта мразој, сите гневој, мисли врагој, сета омраза в срце свиена, сета одмазда в гради забиена. А како ли да се зберат во еден здив сите љубовни возлишки, тајни неизречени, погледи несретнати, тела немилувани, игри недоиграни. Како ли да се зберат во тој еден здив сите ранети, а кренати, сите жедни, а напоени, сите гладни, а наситени, од раце некои незнајни, тајни, сјајни, бескрајни, добрини направени. Како ли да се зберат во тој еден здив сите песни испеани, сите платне искаени, сите чеда надоени од мајки благословени, сите детства пораснати, сите младештва заљубени, сите љубовни пораки на стебленца изделкани и животот жив во тој еден здив, како да се збере и разбере пред да не голтне црната земја такви недоречени, недоплакани, недосакани, недопрени, невидени, нечуени, невини. А и тој еден здив, тој живот див, без љубовна порив е бескрајно сив и тогаш ко клетва мислата ветва здивојте ги брои и кафезот крои за душата гроб, ти цел живот роб. Ќе прочитам кратка проза. Посета на музеот. Музеите не мирисаат на времињата што минале, ниту на времињата што идат. Тие мирисаат на стравот дека еден ден и ние ќе се најдеме во нив, на некоја полица, во стаклено шкафче, или во најлош случај, зад скриените врати на музејскиот подрум, гушнати со стаорци и болви. Што би правеле во музеите, освен да се дружиме со приказните на експонатите и да не нарусува прашина? Можеме да играме криенка, но никој нема да не бара. Ќе речат да ги оставиме да се исплачат. Ќе речат да ги оставиме да спијат. Ќе прашаат што мириса на мувла.
Кога бев дете, со другарка ми Маја еднаш неделно одевме во Природонаучниот музеј и таму останувавме со часови. Често бевме единствените посетители и фантазиравме дека чуварот ќе не заклучи и музејот ќе затвори за навек. Што ли ќе правевме таму, освен што и самите ќе станавме правливи експонати гушнати со старци и болови. Можевме да играме криенка, но никој немаше да не бара. Ќе рече, нека се исплачат. Ќе рече, нека спијат. Ќе праша, што мириса на мува? Заборавот. Скратено патче. Баба ми гази преку комшиска бавча. Скратено патче. Баба ми гази преку комшиска бавча. Страф од висина. Скакулет се колеба на рап од маса. Страф од висина. Скакулец се колеба на рап од маса. Ветерот носи убаво време, а и покриви корне. Ветерот носи убаво време, а и покриви корне. Цел еден ден во едно шарено клопче. Папок полн памук. Цел ден во едно шарено клопче. Папок полн памук. Новогодишна ноќ. Градот е тенџере полно пуканки. Новогодишна ноќ. Градот е тенџере полно пуканки. Купишта звезди. Монасите главите сите угоре. Купишта звезди. Монасите главите сите угоре. Мачки на отпад. Една јаде, другите чуваат стража. Мачки на отпад. Една јаде, други чуваат стража. Надуван балон. Хелиумов колку е добар човече. Надуван балон. Хелиумов колку е добар човече. Бијат камбани. Означуваат осум. Малкуцка доцнат. Бијат камбани. Означуваат осум. Малкуцка доцнат. Предсмртен брейк-денс. Грбечки се разбрмчил мајскиот бумбар. Предсмртен брейк-денс. Грбечки се разбрмчил мајскиот бумбар. Од необјавената збирка Папок полн памук. Благодарам. Mladi momi ergeni do dve oravija, mladi momi ergeni do dve oravija. Rum dum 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 dum